Јован Вранишковски доби 2,5 години казна затвор. Велешкиот суд ја повтори пресудата од 2009-та за случајот во кој екс-владиката беше обвинет за затајување на сума од 325.000 евра. Пари пред СНМПЦ. Освен затворската казна, согласно со вештачењето, судот му нареди да врати околу 250.000 евра од побаруваната сума, додека за останатите пари упати на граѓанска постапка. Вранишковски денеска не изусти ниту еден збор, ниту во судницата, ниту при спроводот. Соопштувањето на пресудата, освен медиумите и страните во спорот, го проследија и представниците на ОПСЕ. И обвинителството и одбраната сега имаат право на жалба на изречената казна до апелација во следните 15 дена. До правосилноста на пресудата по барање на обвинителството, Вранишковски ќе остане во притвор. Јован Вранишковски на два пати веќе издржуваше казна затвор. По преаѓањето во СПЦ беше осуден за предизвикување расна и верска омраза што предизвика црковни и државни реакции од Србија. Додека издржуваше казната во Идризово, беше осуден и за затајување на донација од бизнисменот Трифун Костовски. За своето последно дело, Вранишковски е во притвор од декември минатата година, откако беше уапсен на граничниот премин Меджитлија за издржување казна затвор. По негово барање, процесот беше повторен.